Откако неколку дена не доби одговор од Специјалното јавно обвинителство, пратеникот на ВМРО-ДПМНЕ Васил Пишев побара од Обвинителството за организиран криминал и корупција да го преиспита случајот со превоз на ученици во општина Струмица. Тој 10 дена го прозива градоначалникот на општина Струмица Зоран Заев дека на фирмата Тритерол и доделил тендер во вредност од 1 милион и 150 илјади евра. Според Пишев, сопственикот на оваа компанија Лефтер Андов е член на СДСМ и тоа е причината поради која тој го добил тендерот. Бидејќи Специјалното јавно обвинителство е зафатено со водењето на политички хајки во Битола, тотално неосновани и целосно политизирани, денес го повикувам Основното јавно обвинителство да го испита случајот со претплатен превоз во Струмица, делењето на пари од општината на фирми блиски до Заев и функционери на СДСМ. Во меѓувреме, денеска финансиска полиција проверуваше документацијата на тендерите од последните 3 години во општина Струмица. Од општината велат дека немаат од што да се плашат и дека работеле согласно законот. Додаваат дека ја предале целата документација која им ја побарале од финансиската полиција и дека претходните проверки покажале дека општина Струмица е најтранспарентната општина во земјава. Ова не е прв пат финансиска полиција да ја проверува документацијата на оваа општина. Во првите два обиди оваа година не е покренато ниту едно обвинение против вработен во општината или против градоначалникот.